Центар за странски јазици Волшебно сонце успешно постојат неколку години. Низ истиот поминале многу генерации на деца кои ги изучуваат странските јазици токму тука. Како завршна манифестација за оваа сезона, беше организирана прослава во ресторан Премиер Центар, на која сите ученици во овој центар добија дипломи за завршен одреден степен од курсевите по странски јазици. Учениците добиваат дипломи за завршени курсеви по германски, англиски, италијански, грчки, шпански, значи по сите јазици кои ги посетува. И ова ни е како традиција која што ја славиме веќе шеста година. Сега најново е, значи имаме и шведски како летен интензивен курс, така да сите оние кои што се заинтересирани може и слободно да не посетат. Да се подсетиме, минатата година Центарот за странски јазици Волшебно сонце се закитија со наградата за најуспешни на манифестацијата на Битолски весник и избор за најуспешни битолчани.